Почитувани граѓани, во недела ќе се соочите со историска одлука. Треба да направите избор. Запаметете, тоа не е избор меѓу две политички партии. Тоа е избор за вашата иднина, за иднината на вашите деца. Тоа е избор за иднината на нашата сакана Македонија. Овој споменик, Македониум, не потсетува дека македонскиот народ секогаш го правел вистинскиот избор. Во 1903 година, за време на Илинденското востание, во 1941 година, во Народноослободителната борба, кога застана рамо до рамо до прогресивна Европа против фашизмот. На 8 септември во 1991 година, со глас на референдумот донесовме одлука за слободна, независна и суверена Република Македонија. Оттогаш наваму не се остварија сите наши стремежи, нашиот сон за Европска Македонија и земја членка на НАТО. Но денес, остварувањето на тој сон, на тој наш стремеж е блиску. На 30 септември, секој од нас треба да стави тула во изградбата на подобра македонска иднина. Да помогнеме да станеме земја членка на најмоќниот безбедносен сојуз НАТО и рамноправна земја во најсилната економска заедница во светот, Европската Унија. Вие, граѓаните, го имате клучот да ја направите нашата држава членка на европското семејство. Знам, треба да направиме отстапка и да прифатиме географска одредница кон името Македонија. Но нашиот идентитет никој повеќе нема и не може да го порекне. Гордата македонска земја се здоби со целосно признавање на нашиот македонски народ, нашиот јазик, нашето наследство. Нашиот македонски јазик е заштитен. Нашиот македонски идентитет е обезбеден за секогаш. Химната, знамето остануваат исти и заштитени. Ние сме Македонци и секогаш ќе бидеме Македонци. Затоа јас ќе гласам за доброто на нашите деца, за мирна и безбедна земја во која Македонците, Албанците, Турците, Србите, Ромите, Бошњаците, Власите и сите наши етнички заедници живеат добар и просперитетен живот. Во недела гласајте и вие. Вашиот глас ќе ја одреди насоката по која ќе тргне Македонија. Одлучуваат тие кои ќе гласаат. Ако огромното мнозинство гласови бидат за, ние трајно го трасираме нашиот пат кон НАТО и Европската Унија. Демократијата и правото на глас се наша највисока вредност. Во тоа име, наша граѓанска одговорност е да одиме на гласање. Во недела, вашиот глас ќе ја одреди вашата иднина и иднината на нашата земја. Сега е време за одлука. Ајде да бидеме единствени како што направивме пред 27 години. Ајде да ја придвижиме нашата земја кон светла иднина. Заедно, за Европска Македонија.